Меѓутоа, како што знаете, на повеќе места низ градот урбаната опрема се уништуваше. Ние секоја пролет или лето имаме на програма за санирање на оштетените делови од нашата урбана опрема. Овој пат се случи практично голем дел од сите канделабри кои што ни беа на некој начин подарок или донација да бидат уништени. Сега во тек е тендер, распишавме значи тендер за друг вид канделабри, поинакви, поцврсти, со подруг материјал. Јас сум убеден дека штом заврши целата постапка, целата процедура, ќе ги добиеме тие над 100 канделабри и сите ќе бидат поставени на градското шеталиште. Видете, полицијата во неколку наврати интервенираше, фати неколку групи, меѓутоа изгледа дека тоа не е доволно. И покрај тоа што се обидуваме со разни чуварски служби, сепак факт е дека она што беше поставено на градското шеталиште е уништено. Значи ќе го засилиме делот на чување на нашата урбана опрема.